Првите денови на пролетта во зоолошката градина Биосфера ќе ги искористи за привлекување на вниманието на посетителите со понуда на најразлични едукативни содржини. Имено утре оваа невладина организација ќе ја промовира својата едукативна програма. Центарот за развој на Пелагонискиот регион заедно со зоолошката градина во Битола и партнерската организација Биосфера од Битола започнува согласно предвиденото со имплементација на едукативната програма за маркетинг и промоција на зоолошката градина во Битола. Утре со почеток во 11 часот волонтерите на Биосфера ќе одржат едукативен час и ќе организираат прошетка низ зоолошката градина. На утрешниот прв ден на пролетта во зоолошката ќе земат учество и ученици од основните училишта Даме Груев и Елпида Караманди од Битола. Оваа сабота организираме настан во зоолошката градина со почеток од 11 до 13 часот, кој што ќе понуди многу забавни содржини за младите посетители на зоолошката градина. Како прво, ќе имаме соработка со училиштата Даме Груев и Елпида Караманди, од каде што ќе не посетат ликовната, еколошката и литературната секција, кои што по организираната прошетка со водичи едукатори низ зоолошката градина ќе имаат можност да творат во зоолошката градина и подоцна да ги представат нивните дела пред посетителите. Исто така и другите посетители можат да се вклучат во овие активности, бидејќи ќе им понудиме боички, сликовници, боенки и ќе можат да работат нивните деца заедно со другите ученици. Биосфера нуди многу игра и забава и награден квиз, каде ќе може да се заработат и убави награди. Утрешната промоција е само почеток на низата активности што Биосфера ќе ги организира во зоолошката, а се со цел да го привлечат вниманието на целокупната јавност за ова место кое може да биде пријатно за забава не само за децата, туку и за повозрасните.